Почитувани со граѓани, вчера имавме можност да бидеме сведоци, да слушнеме и видиме како посетителите, поточно премиерот Ковачевски и министрите Бочварски и Спасовски, беа присутни на некакви така наречени увиди во наградежни активности во Прилеп. Лагата нема крај, јас се обречам и кон пратеникот од редовите на СДСМ, Миле Талески, кој што изнесе низа лаги и невистини. Поточно, онака густиот сообраќај на улицата Леце Котески, вчера беше дополнително оптеретен, да не речам блокиран, од активности, кои што на крајот на краиштата ја презентираат и самата слика, дека конкретно Министерството за транспорт и врски е одговорен и во надзорирање и изведување на градежните активности на улицата Леце Котески. Затоа беа должни уште од почетокот, од стартот на ова изведување, да ги информираат нашите сограѓани, исто така и стопанствениците, кои што на таа улица имаат влезови, се со една цел да не го манипулираат нашиот град. Но, едно, мораме да потенцираме. Ваквата тенденција и омаловажување, односно обструирање на локалните власти, од редовите на ВМРО ДПМНЕ, кое што централната власт имаат за цел да ги прикажат како неуспешни и многу малку ангажирани, но ние, навистина, од петни жили се трудиме со она што ни го оставија да покажеме континуитет и реализација на нашите капитални проекти, но и оние проекти кои што тековно се одвиваат секој ден. Имено, Леце Котески, како рак рана во нашиот град, каде што вегетираат, односно е влез и на две соседни општини, Кривогаштани и Крушево, кои што навистина граѓаните гледаат со каква динамик се гради, односно, како што милува да речи Миле Талески, пат не се правил туку така, за разлика од нашиот капитален проект да рехабилитираме и секојдневно да асфалтираме улици низ нашиот град. Односно, имено ние веќе повеќе од 12 километри успеавме да рехабилитираме, да обновиме постоечки улици кои што навистина забот на времето последниве 30-40 години воопшто не биле допрени, ние во континуитет го работиме. И до крајот на годинава ќе имаме целосно реализиран проект. Новата градинка во населба Точила е еден навистина капитален проект, каде што повеќе од 250 дечиња ќе бидат згрижени и каде што нивните родители навистина ќе ги уживаат благодетите, нивното дете да биде навистина во модерен стил згрижено, нахрането и одгледано. Го наследивме како започнат проект, имено да речам до првата плоча, за тоа може да покажеме и со факти, може и пратеникот Миле Талески конкретно да виде во каква фаза е од мојата функција, превземањето на мојата функција градоначалник. Имено, овие градежни активности, кои што требаше да бидат завршени во рекордно време од 7 месеци, се знаеме во чиј интерес беа тоа, и на отворањето на темел, односно поставувањето на темелот на таа градинка, каде што го има и на фотографијата, може детално да ја запознае јавноста со колкав процент на недоизградена, односно само започната детска градинка ние оставија, ние, нашата локална самоуправа, поточно на граѓаните, и дури да започне со исплат. Значи, еден денар не е вложен во исплата на детската градинка и да наликува денеска навистина на модерна градинка, која што предходно имаше пропусти, односно технички недостатоци во самиот проект, пропуштена плоча и ред други работи, аномали, кои што ние во текот на изградбата ги забележавме. Например, имаше цели преградни ѕидови промашено,
конструкција кој што не можеше да ја издржи, односно да ја задржи влагата од темелот. Паралелно го пуштивме и проектот за изградба на ограден зид, кој што е незамисливо да пуштиме таков објект, а да не биде обезбеден надворешно. Обезбедивме приклучок, значи трафостаница, и сега го чекаме моментот кога треба да се покажи и Министерството за труд и социјала, односно да даде согласност за вработување на персонал во таа градинка. Имено, јас го поканувам и пратеникот Миле Талески да го види денот, светлиот ден за почестартување на оваа градинка. Се надевам ќе биде присутен, или го поканувам на влезот од Битола во нашиот град, па веројатно во тој мрак дали едвај ќе ги забележи делата кои што ние, локалната самоуправа, успеавме да го реализираме, односно да го донесиме до завршна фаза еден ваков значаен капитален проект. Трендот да создаваме, да градиме континуирано и во наредниве 2 години ќе го одржи нашата локална самоуправа, и наредните 2 години со новата влада на ВМРО-ДПМН ќе ги реализираме не само најавените проекти кои што ги имавме предизборно во нашата програма, туку и низа многу други кои што за граѓаните, за моите сограѓани, е од огромно значење. Значи, овој проект, господине Талески, е се друго, само не готов проект, како што умилувате да им кажете на моите сограѓани. Со тие лаги не може повеќе да се служим. Лага беше и конкретно кога имавте храброст да се појавите на Леце Котески, значи признавте дека и манипулирањето на јавност, дека локалната самоуправа го кочи со обраќајот, го блокира и дополнително го оптеретува, падна во вода. Јас можам само да кажам дека СДСМ, се она кој што го имаше започнато, а не до завршено, ние најодговорно ќе ги продолжиме започнатите проекти, но уште повеќе ќе издействуваме можност да ги реализираме и нашите проекти кои што ја имавме во мандатот на нашата, односно мандатот на функционирањето на градоначалник од мојот мандат. Реалноста е ова, таа покажува се, и продолжуваме посветено да градиме една прекрасна визија за нашиот град Прилеп. Рекоја дека има сандача за поплаки. Воено таму на вчерашната пресконференција од страна на надзорот, представници од надзорот, беше кажано дека сандачето за поплаки било во општината и тие немале увид дали граѓаните имаат поплаки на начинот на изведување и реализација на улицата Леце Котески. Дали вие можеби имате информации, има ли поплаки и жалби од граѓаните и колективни... Сандаче за поплаки во општинската зграда нема. Веројатно крајната дестинација за упатување на апели, забелешки или жалби и поплаки, тоа е сум јас заедно со комплет нашата локална самоуправа и грижата и совест. Еве само еден пример, каде што во изведувањето на делот од тротоарот, веројатно на улицата Леце Котески, направен е прекин, односно дефект на електричната мрежа, инсталација, и тоа граѓаните на Жабино Мало ги кошта неколку дена немање на струја. За жал, дефектот не е пријавен, е затрупан со земја и останува да детектираме или да ги ангажираме нашата служба за да направи увид на лице место, да ги согледа дефектите и да го отстраниме. Значи, самите сограѓани, самите жители во околината на Леце Котески го чувствуваат аномалиите и не така сигурната динамика за изведување на оваа сообраќајница. Ова е само еден од многуте примери каде што граѓаните се жалат, имаат приметби и сето друго останува ние да го санираме, односно ние да превземиме се, за да не се почувствува по нормалниот живот на граѓаните.